според мене, она што е една од најважните работи што ја одвојува општината од многу други општини, е фактот што во оваа општина се направи еден многу значаен проект, а тоа е проект на една голема индустриска зона во која што имаше 77 локации за фабрики, за индустриски капацитети, за логистички центри, за магацини и така натаму, во која што сите локации се продадоа, над 70 локации се продадени, а веќе 30-тина се во фаза на градба. Дел од нив се и готови, две или три се целосно готови и вработуваат луѓе. Дел се во градба, денеска баш ја разгледавме оваа локација тука каде што се гради еден логистички центар за различен вид на пратки, во кој што ќе се вработат 180 вработени. Пред малце го сретнав и изведувачот, ми кажа дека објектот ќе биде завршен за околу месец и половина од сега, што значи некаде крајот на септември или во текот на октомври ќе почне вработувањето на 180 луѓе. Тоа значи 180 фамилии ќе најдат работа тука во оваа индустриска зона, која што своевремено заедно владата која што ја предводив и градоначалникот ја промовиравме. Градоначалникот вложи голем труд, голем напор да сето тоа оди добро и стана една од најатрактивните општини во државата и за живеење, но и за работа, за бизнис, за отворање капацитети, логистички центри, магацини, индустриски капацитети. И тоа е голема заслуга на самата општина и градоначалник.